почитувани граѓани, почитувани млади луѓе, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја ужива довербата од граѓаните, победува, но и постојано се менува, се подобрува. Ние се менуваме за подобро да им служиме на граѓаните, на нашата заедничка татковина. Само реформирана, демократска партија која постојано се унапредува, се менува на подобро, која што се унапредува и се подобрува во секојдневното своје работење, може да ги менува на подобро и работите во земјата. Веќе во тек е процес на ажурирање и активна регистрација на членството на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Правиме уште еден чекор кон поголема демократизација на партијата и за прв пат во земјата на 21 март ќе се одржат директни внатрепартиски избори и тоа ќе го направи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Членовите на нашата партија ќе бираат председател на СДСМ, што е врв на внатрепартиската демократија. Она што особено ме радува, паралелно на овој процес имаме и пристапување на многу наши нови членови. Денеска се сретнав со неколку млади луѓе кои се зачленија, се приклучија на СДСМ, на кој им посакав добре дојде во социјалдемократското семејство. Радува тоа што кон партијата се приклучуваат прогресивни луѓе кои сакаат да дадат придонес во промените на партијата, а со тоа заедно да го менуваме, да го подобруваме општеството. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажа внатрешен капацитет да се менува и тоа гледам да биде препознаено од граѓаните. Секако дека СДСМ има и свои недостатоци, но се менуваме, се подобруваме. Се откажавме од старите погрешни салонски политики. СДСМ денеска е партија блиска до граѓаните, прифаќаме критика, поттикнуваме гласност, знаеме да се повлечеме од одредени иницијативи и да прифатиме подобри предлози. Со СДСМ државата е сигурна, безбедна и стабилна. И покрај сите предизвици денеска гледаме растат платите, повеќе пари завршуваат назад кон граѓаните. Наместо да ги туркаме најгорливите проблеми под тепих, се впуштаме во решавање на повеќе деценицки прашања која загрозуваат иднината на нашата земја. Затоа, денес сме горди, 30-та земја членка на НАТО, исполнета е стратешката цел на државата. Важни се политиките и вредностите кои одредена партија ги спроведува и што од тоа добиваат граѓаните. Затоа, сакам да упатам апел на сите кои ги делат овие вредности, да се приклучат на социјалдемократското семејство. На тимот на СДСМ, кој носи напредок, на тимот на демократијата, слободата, социјалната правда, еднаквоста. Заедно, сите здружени, сплотени, да ги менуваме работите во нашето општество кон подобро. Благодарам.